the United Kingdom in the last quarter, we had a 0.5% growth rate. You had 5%. I know where I want to invest my money if I was a foreign direct investor. Your economy is booming. You have low taxes. You've got a reformist government. What more could you want? Prime Minister Gruevski has had the great idea of a laptop computer for every child, teaching young children English. Language skills will be very helpful to your future young generation when they grow up and they want to compete in the jobs market. Знае да препознае и да поддржи опција, политичари, политичка гарнитура која ветува и која реализира. Тоа е ВМРО ДПМНЕ. Затоа ќе ја добие ВМРО ДПМНЕ победата. Затоа што 4,5 години политичката гарнитура предводена од ВМРО ДПМНЕ и коалиционите партнери работевме честно, пожртвовано, посветено, одговорно. Гледавме на секому кого што можеме да помогнеме. Не ги делевме луѓето. Така ќе биде и во иднина. Од 6 јуни ние ќе работиме за сите во Македонија. Нашиот манифест ќе биде во духот на Крушевскиот манифест. Манифест кој ќе ја понесе Македонија од 6 јуни натаму во нов напредок, во нови успеси. Манифест кој што треба да ја врати повторно економската сила и економскиот раст на Македонија како што беше пред да започне светската економска криза во целиот свет, па и во Македонија. Од 6 јуни не чекаат многу обврски. Над 1200 проекти во програмата, во манифестот што го понудивме. Треба да ги реализираме. Тоа не е лесна работа. Но, драги мои, јас кажав и ќе повторам. Јас нема да остана мирен додека не видам дека сите овие 1200 проекти од овој манифест се реализирани. И додека јас не сум мирен, нема на мир да ги оставам ни министрите, ни пратениците, ни директорите, ни другите функционери. Тоа што сме го ветиле, тоа мораме да го завршиме. Македонија мора да оди напред. Следната влада, предводена од ВМРО ДПМНЕ, мора да работи за доброто на секој граѓанин на Македонија, без да го делиме дали од ВМРО, дали од СДСМ, дали од ДУИ, дали од ДПА или пак не е припадник на ниедна партија. На овие избори ќе победи волјата на мнозинството кои што ги поддржуваат реформите. Но од тие реформи полза ќе имаат сите граѓани на Македонија, секој граѓанин, дури оние кои што денеска се сомневаат, дури оние кои што можеби се против или се разочарани. Ги уверувам и нив, независно дали на пети ќе не поддржат или не, тие исто така ќе имаат голема полза од новиот манифест за реформи и развој, од манифестот за Македонија, од програмата на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата, од она што ние ќе го сработиме во наредните 4 години. Затоа, драги пријатели, понесувајќи ја победата на пети, гласајќи за Никола Тодоров, вие практично наградувате една политичка гарнитура која покажа дека може поинаку да се биде политичар во Македонија. Покажа дека не може само со лаги и манипулации, како што се правеше во минатото, да се водат политики и потоа да се манипулира народот. Политиката значи работа. Политиката значи одговорност. Политиката значи посветеност. Политиката значи да си го задржи зборот и да си го зачуваш образот. Затоа ви ветувам дека оваа политичка гарнитура, која на 5 јуни заедно со вас ке слави во големо мнозинство, како што вчера имавме во Скопје, на тој грандиозен митинг, на кој што народот одговори на сите шпекулации на опозицијата. Каде е и со кого е? На исти таков начин ќе прославиме на пети и од 6 почнуваме со нашата работа. Почнуваме еден по еден да ги остваруваме проектите кои ги ветивме. Затоа што тоа е потребно на Македонија. Затоа што Македонија загуби многу време во транзицијата. Затоа што многу политичари го лажеа својот народ.
Затоа што многу од тие градби кои денес се градат, а некој ги критикува, требаше да бидат изградени пред 10 или 15 години. Затоа што нашите млади требаше да добијат спортски сали пред 15 години. Училиштата требаше одамна да бидат реконструирани, патиштата направени. Затоа што некој велеше дека немал пари за тоа, а денеска се гледа дека има пари и за тоа и за многу други работи. Затоа што денеска се гледа дека може да се зголемат и пензиите за 35%, да се градат и патишта, да се зголеми и платата во јавниот сектор, да се дадат субвенции на земјоделците, да се зголеми социјалната помош, да се инвестира во водоводи, во канализации, во градба на згради од администрацијата, да се направат многу работи кои што во минатото не се правеа. Ете, тоа е новата слика на Македонија. Ете, тоа е успехот на оваа победничка коалиција. Тоа е клучот на успехот. Како што кажа вчера, клучот на успехот е во споредбата. Луѓето прават споредба. Колку и да има партиски приврзаници, сепак, мнозинството граѓани гледаат кој во минатиот период како се однесуваше. Народот му даде поддршка на секој од овие луѓе што сега бараат да ја добијат поддршката. Некои беа министри, некои беа премиери, некои беа вице-премиери, како што беше Радмила. Но, драги пријатели, секој не излезе со исти учинок, со исти дела од таа позиција. Затоа денеска едни од нив само плукаат, клеветат и навредуваат. Се срамат и тоа малку што го имаат во програмата да им го понудат на луѓето, затоа што знаат дека не им веруваат. Ветуваа по еден вработен од семејство, ветуваа се и се што не остварија. Каква и да извадат сега програма, џабе им е. Никој не им верува и нема да им верува, пошто не се за верување. На 5 јуни, драги пријатели, сите ние ќе прославиме што Македонија ќе продолжи со реформите. Македонија ќе продолжи на чело со оваа коалиција. Македонија ќе продолжи кон својот успех. Ние сме тие кои што ќе го дадеме и понатаму нашиот максимум. Како што ја направивме визната либерализација. Како што добивме позитивен извештај од Европската комисија. Како што добивме препорака за почеток на преговори. Ние сме тие кои што ќе продолжиме да се бориме Македонија конечно да стане членка на НАТО и членка на Европската унија. Но ние сме тие кои што ќе продолжат истовремено да се борат за државните и за националните интереси на Македонија и македонскиот народ и на сите граѓани во Република Македонија. Ние сме тие кои ќе продолжиме сега кога кризата заминува, да ги направиме нашите напори, да охрабриме и привлечиме колку што е можно повеќе инвеститори, да отворат нови работни места во Република Македонија, она што многумина го посакуваат, она што се срце и се боревме и ќе се бориме во иднина да им го овозможиме на македонските граѓани. Тоа е нашата мисија, тоа е нашата цел. Тоа е нашата борба, тоа е нашата стратегија, тоа е она заради кое што го направивме овој манифест и го нудиме на сите граѓани на Република Македонија. Победуваме! Да живее Тетово! Да живее Република Македонија!